Магистер Киро Бојаџиски е познат на јавноста како добар познавач на лековитите билки и чаеви. Тој над 14 години беше претседател на Ловното друштво Осогово од Кочани, повеќе години член на претседателството на Ловниот сојуз на Македонија и на Сојузот на Југославија, делегат на Југославија во Меѓународната организација за заштита на дивечот со седиште во Париз и делегат во Југословенскиот комитет за заштита на животната средина и на Меѓународната комисија за заштита на прелетните птици. Има напишано повеќе свои трудови за птиците и за лековитите билки и комбинации од чаеви, а гостуваше во повеќе од 500 емисии за лековитоста на билките, меѓу кои повеќето снимени на Канал 8 телевизија. Тој почина на 12 јули 2019 на 84 годишна возраст. Посмртните останки ќе бидат изложени на 13 јули во капелата во 11 часот, а погребот ќе биде извршен на градските гробишта во Кочани во 13 часот.